civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Какви се последиците од политичката корупција, како што опишавте за време на изборите? Мислам дека е ефектот менување на закони со цел обезбедување на одредени права или бенефиции на одредени целни групи. Например, во бизнес секторот, да речеме, често пати менување на закон за јавни набавки, за да може да се прилагодат потребите одредена заедница да добие подобри бенефиции, како што, например, што беше посебен дел во Законот за јавни набавки за регулирање на набавките на лекови. Сега во последно време имаме посебен закон за одбрана, кој што нормално за набавка на потребите за одбраната, кој што нормално да е усогласен со директивите на Европската унија, меѓутоа на некој начин ќе ги канализира потребите за набавка на армијата и така натаму. Изборните ветувања се манифестираат понатаму и преку вработување. Значи, сите оние активисти кои што се на политички партии имаат цел да се обезбедат своја екзистенција, а таа екзистенција се наоѓа најчесто во во институции каде што политичка партија има свој представник, односно директор или министер и така натаму. И на тој начин пак се менуваат законите кои што го регулираат вработувањето, се создаваат услови за вработување по неравноправен принцип, по нееднаква основа, се фаворизираат одредени кандидати и така натаму, и повторно се соочуваме со системска корупција. Во контекст на актуелните законски решими, дали постои простор за корупција во изборниот процес, односно во финансирањето на политичките кампањи, со оглед на тоа дека вие ќе објасните како се финансираат политичките партии? Постојат. Секогаш постои таква можност, бидејќи партиите не секогаш средствата со кои што располагаат, кои што ги добиваат од буџетот, им овозможуваат да ги остварат своите, да ги презентираат своите идеи и цели во текот на изборната кампања, така што и законите наши дозволуваат, значи, да се финансираат партиите од донации. На тој начин, било да се донациите од правни или од физички лица, секој за возврат очекува нешто да добие од кога партијата ќе ја освои власта. Така што понатамошното функционирање на самата партија може да придонесе кон злоупотреба, кон користење, фаворизирање, како што реков, на одредена група, на лица, да користат подобри, да имаат подобри можности за напредување во системот отколку некои други лица, други состојби. Дали веќе се забележани одредена политичка корупција во овој период од кога започна изборната кампања? Па не би можела да кажам коруптивни активности. Најчесто корупцијата во предизборната кампања се поврзува со давање пари за кои што понатаму би можеле да се користат за купување на гласови. Меѓутоа, ние не сме во таква можност да можеме да го следиме тоа, освен ако некој не е снимен на видео или на аудио запис, како што сега се явуваат овие аудио снимки. Така што не би можела да кажам дали сега во овој период постои такво нешто. Кои се активностите на ДКСК во предизборниот период во поглед на мониторингот на корупцијата, односно на политичката корупција? За прв пат оваа година, нормално претходно ги обезбедивме можностите со измените во изборниот законник. Државната комисија за спречување на корупција има директен увид во прометот на трансакцијските сметки на политичките партии кои што учествуваат во оваа изборна кампања. Што значи тоа? Тоа значи дека секој дневно ние можеме да имаме увид кој колку донирал за која партија, кое физичко лице, име, презиме, податоци,
правен субјект, која фирма донирала, дали е тоа во износот на законски предвидените лимити, дали донирал на една партија или на друга партија и така натаму. Меѓутоа, ова е со цел да се спречи барем до некаде оној изборен подкуп или корупција во изборниот процес, за да видиме дали, например, лицето кое што донирало средства има доволно пари, располага со доволно финансиски средства пред се, дали е вработено, дали не е корисник на социјална помош, како што беше случај во претходните изборни процеси, за да може да донира 3000 евра или најмногу до 3000 евра. Или правното лице. Понатаму ние ќе видиме, ќе анализираме дали тоа правно лице се јавувало како добавувач на некоја државна институција каде што актуелната власт има свој раководител, има свој представник, или пак понатаму, од кога ќе заврши изборниот процес, кога ќе се сложат коцките, кога ќе се види кој што ќе освои и на што ќе биде одговорен, дали па понатаму во таа институција ќе се појави како главен добавувач на одредени работи согласно Законот за јавни набавки. Така што можностите се тука. Ние сега ги поставуваме основите, ги прибираме најосновните податоци кои што понатаму ќе ни служат како можност да видиме дали во текот на изборниот процес постоела корупција. Што може да направат граѓанките и граѓаните и организациите на граѓанското општество во текот на изборниот процес за да помогнат во спречување на изборната, односно на политичката корупција? Ние минатата година за прв пат и оваа година го користиме повторно регистарот на службени моторни возила. Велам лани за прв пат го користевме, бидејќи тогаш за прв пат беше воспоставен во антикорупцијската комисија. Тоа се регистар на возила со кои што располагаат сите јавни институции, државни органи, јавни предпријатија, акционерски друштва, кои што владата или единиците на локална самоуправа ги имаат основано. Целта е да може да било кој, еве сега во текот на изборен процес, знаеме дека користењето на моторните возила е забрането во текот на изборите. Граѓаните можат да следат, да видат, да забележат и доколку видат такви моменти, со проверка на регистарската табличка во регистарот може да проверат дали тоа возило е на одредена институција или не и преку формата пријава, која што исто така е достапна на нашата веб страна како алатка, може да пријават, да забележат, да нотираат, било да достават електронски, било да достават по пошта или да дојдат тука лично долу кај нас во архивата да поднесат пријавата. А понатаму ние, согласно нашите надлежности и ингеренции, можеме и ќе превземеме мерки и активности за одредена за изречување санкција кон лицето и прекршителот на тие работи. Имате од оваа година и ваши наблюдувачи. Можете малку повеќе за тоа да ни објасните како дојде до тој процес и која е всушност главната задача на него? Така. Имајќи во предвид дека коронавирусот ги смени начинот на водење на кампања, кој што досега нели беше повеќе со митинзи, со многу народ, со шетање на луѓе од една општина во друга и така натаму. Оваа година пред се кампањата ќе се води преку медиумите, телевизии, реклами, радија и портали и така натаму, но и преку билбордите, кои што се доста видливи и лесен начин на истакнување на своите политички кандидати и политички опции. За таа цел Државната комисија оваа година со помош на меѓународна организација кои што го финансираат кои што ја финансираат оваа активност, обезбедивме 17 наблюдувачи, првенствено беше планирано 20, меѓутоа не успеавме да обезбедиме масовност. И 17 наблюдувачи се распоредени низ сите изборни единици, има добиено по неколку градови кои што треба да ги наблюдуваат, да ги мониторираат. Нивното наблюдување опфаќа наблюдување и забележување на сите локации на билборди кои што се на територијата на општината ставени, плакати, разни флаери, овие рекламни материјали кои што ги делат партиите, дали се кеси, маски, блузи, капи, мајци и така натаму.
понатаму да забележуваат дали на локалните радија има политичко рекламирање од медиуми кои што не се регистрирани во Државната изборна комисија и она што е за нас, мислам, интересно, лоцирање на политички штабови по општините. Зошто ни е ова битно? За сите овие рекламирања се потребни пари. За билборди се трошат пари, за политички штабови, за закупи, за едно, за друго се трошат пари. Колку повеќе ќе имаме ние податоци за што се потрошени парите, толку повеќе ќе ни требаат податоци дека се обезбедени тие средства. Од тука ќе видиме дали средствата кои што се обезбедени преку редовното финансирање, преку донациите, преку средства, сите они извори кои што се дозволени во изборниот законник, се доволни за да го обезбедат тоа платено политичко рекламирање. Така што целта ни е да го следиме преку трошоците, да ги следиме реалните, регуларните извори на финансирање на политичките партии. Ако го успееме тоа, ќе успееме да ја спречиме во некој начин корупцијата во текот на изборните кампањи.